Нова голема акција во коритото на Отиња. Ударнички се работи на уредување на горниот дел. Денес работиме на средување на речното корито на река Отиња, од мостот кај полицијата до јавното претпријатие Исар. Ние овде го направивме минор коритото. Еве сега хортикултурно ќе го средиме лево и десно просторот кој што ни преостана, да разнесуваме мил, ќе посадиме овде дрвца. Исто така ќе го обелиме ѕидот што се наоѓа во речното корито на река Отиња и ќе го премачкаме самото корито кој што го направивме на река Отиња. На ово место наскоро треба да никне и мини езерце, чија конструкција веќе е поставена. Заезерувањето ќе биде со две каскади, една на предната страна на вливот и една на задната страна. Должината ќе биде околу 40 метри, со просечна ширина некаде околу 20 метри. Истото заезерување ќе биде направено, изведено од бетонска конструкција, странично обложена со камења. За работите да одат што е можно побрзо, во коритото на реката повторно се симна целата администрација. Бидејќи зеленило е доста зафанат, бидејќи и градот се шири доста, има доста зелени површини и се превише зафанати, така да ние со овие акции два дена во месецот допринесуваме колку што можеме. Мислам дека е сега добро и напредуваме. И мислам дека и утре ќе имаме и друга акција. Веројатно ќе обелуваме покрај ѕидот што е на реката. По завршувањето со работа на овој дел, екипи на Исар и општината ќе продолжат со уредување на долниот дел од речното корито.